Од 4 до 6 јули во Битола се одржува манифестацијата Гоцеви денови, која е во организација на ансамблот за фолклор Гоце Делчев. Овогодинешната манифестација е јубилејна за ансамблот, прославувајќи 50 години постоење, па затоа истата е збогатена со културно-уметнички друштва од Србија, Бугарија и Црна Гора. Се надеваме дека гостите поканети и дојдени добро ни дојдоа и добро ќе се чувствуваат овде во Битола и се надевам дека нивните еснафи домаќини добро ќе се дружат со нив и на одреден начин ќе му остават впечаток за повторно видување и во нивна средина, но и кај нас овде. Учесниците на манифестацијата веќе гостуваа на Културното лето во Новаци, а со утрешниот концерт во Хераклеја ќе биде завршена овогодинешната манифестација. Ги поканувам сите љубители на фолклорот во Битола и пошироко да дојдат на утрешниот концерт, бидејќи ние се познаваме како одлични организатори на концертот во Хераклеја, каде што има преку 3000 публика. Па повелете на утрешниот концерт да уживате во фолклорот на Република Србија, на Република Бугарија, на Република Црна Гора и нашата држава. Членовите на културно-уметничките друштва од соседните земји изразија благодарност за поканата да гостуваат токму во Битола, а од наредната година најавени се гостувања на ансамблот Гоце Делчев во Србија.